Амбициите на македонскиот шампион се големи. Оптимизмот е присутен и вела дека се подготвени за фудбалска битка со турскиот гигант. Капитенот на Вардар Бобан Грнчаров верува дека неговата екипа може да направи добар резултат, иако како што вели поразите од Копенхаген и Шкендија лошо влијале врз неговите соиграчи. После такмицата со Копенхаген, која изгубивме, да не кажам сите бевме доста психички паднати, тоа се види со такмицата со Шкендија во Тетово. Така да мислам дека ова ќе биде на позитивно, ќе биде добар стрес за нас. Кога сте на такмицата и кога се сконцентрирани на 100%, не е важен противникот кој како игра, дали игра Ван Перси, дали игра Саудадо или било кој, така да ние се гледаме самите себе. Играме пред наша публика, Вардар мора да нападне, Вардар мора да постигне гол. Новиот кормилар на Вардар Чедомир Јаневски рече дека неговата екипа гледа со голем респект кон Фенербахче, но верува дека оваа историска шанса Вардар ќе искористи на најдобар можен начин. Фенербахче е скаутиран, знаеме, нашиот капитен кажа премалку да не повторам за каков тим се работи. Со голем, иако ги респектираме, но ова е уникатна шанса за оваа генерација на Вардар да напише историја за прв пат во македонскиот фудбал еден тим да се квалификува во групната фаза. Затоа ќе биде потребно концентрација, стрпеливост, борба и умешност, мудрост да се надигра овој голем тим во Турски. Во турскиот тим се предпазливи. Велат ја анализирали играта на Вардар, но нивната цел е да се пласираат во групната фаза од Лига Европа. Хош елден за Анжелике. Јарен ке машта. На утрешниот ден целта ни е да добиеме еден резултат кој ќе представува предност за нас во реваншот. Се надевам дека ќе успееме да ги спроведеме барањата на нашиот тренер и ќе ја постигнеме нашата цел. Минатата година Вардар беше елиминиран на стартот на квалификациите од Динамо Загреб. На домашен терен македонскиот шампион загуби со резултат 1:2, додека пак на гостувањето на Максимир, Динамо Загреб беше подобар со 3:2. Дуелот против Фенербахче се игра вечерва со почеток во 20 часот.